Секако дека очекувам, првите месеци се плаќаат обично фактурите од лани. Ние лани ја стабилизиравме финансиски државата, односно исплативме огромни долгови. Зборувавме за цифри меѓу 500 и 800 милиони евра. И отприлика немаме скоро и фактури кои што се доспеани и не се платени. Освен оние кои што не се доспеани, а ако се плаќаат предвремено, тие имаат проблеми законски ако пред време исплатите одредена фактура. Верувам дека имплементацијата на сето тоа што го гледате, патиштата на 49 локации се градат во државата, гасификацијата се гради на сите страни, пругата тргна со одлична динамика и темпо да се гради. Сите други капитални инвестиции, како училишта, детски градинки, спортски сали и други спортски објекти и други капитални инвестиции во државата, се во полн ек на нивна имплементација. Тоа значи, чекуваме први времени ситуации, втори времени ситуации, завршни ситуации, каде што ќе имаме исплата, а преку исплатата се дефинираат и капиталните инвестиции. На секоја недела го следиме трендот на реализација на капиталните инвестиции и јас сум засега задоволен од деталните извештаи кои што ми ги даваат. Секако бројките ќе бидат во вториот, во третиот квартал, и тогаш ќе се плаќат тоа што сега се реализира.